По одлуката на Управниот суд да прифати една тужба со која се поништува гласањето на избирачкото место 2011 во Теарце, во изборната единица 6, и одлуката на Државната изборна комисија на истото место да се гласа, сѐ почесто се поставува прашањето дали постои можност за промена на бројот на мандати кај политичките партии и коалиции кои учествуваа на изборите. Според официјалните податоци објавени од Државната изборна комисија, избирачкото место 2011 во општина Теарце брои 714 гласачи. На 11 декември гласале 404 гласачи, или 56,58%. 17 ливчиња биле неважечки, а се броеле 387 ливчиња. Најмногу гласови на ова избирачко место освоила коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Вкупната разлика помеѓу коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во шестата изборна единица беше 307 гласа. Со поништувањето на гласањето на ова избирачко место, разликата изнесува 303 гласа, со оглед на тоа дека ВМРО-ДПМНЕ имаше 4 гласа предност во спорното избирачко место во Теарце. Доколку ВМРО-ДПМНЕ не излезе на гласање и не добие ниту еден глас, на СДСМ му требаат 304 гласа за да добие мандат повеќе од ВМРО-ДПМНЕ во шестата изборна единица, и со тоа бројот на пратенички столчиња во собранието би се изедначил на 50-50. Но СДСМ на 11 декември во избирачкото место 2011 во Теарце доби 87 гласа, за да стигне до бројката 304. Нема да му бидат доволни ниту сите гласови кои ги добија албанските политички партии на 11 декември. Од вкупниот број на важечки ливчиња 387, кога би се одзел бројот на гласачи кои гласале за ВМРО-ДПМНЕ, ќе се добие бројката 296, што не е доволно за пресврт под услов ниту еден од гласачите на ВМРО-ДПМНЕ да не гласа за СДСМ и на местото да не излезат поголем број избирачи. Сепак постои можноста одзивот да се зголеми, но повторно потребно е сите кои ќе застанат пред гласачките кутии да гласаат за СДСМ. Од друга страна, доколку гласачите на ВМРО-ДПМНЕ повторно ја достигнат бројката од над 90, тогаш на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе му бидат потребни речиси 400 гласови, што е возможно теоретски, но не треба да се исклучи како можност.